Слушаш ли, малечка, имам душа бунтовна. 33-тото издание на реномираниот фестивал Макфест е на самиот праг. На денешната пресконференција тимот на фестивалот ги соопшти деталите, а новиот градоначалник на општина Штип, Благој Бочварски, вети добра реализација на истото, но и квалитетна програма каква што се очекува. Драго ми е што имам можност денеска да зборувам во име на општина Штип по повод новото 33-то издание на фестивалот за забавна музика Макфест, кој што е за нас, за општина Штип е гордост, верувам дека и за Република Македонија е гордост овој фестивал што обстојува толку долго време, обстојува на високо ниво, но верувам дека оваа година можеме да постигнеме едно најдобро издание од изминатите години. Тоа ми го дава за право да го кажам и уметничкиот директор и сите во организацијата кои што се вклучени дека имаме квалитетна музика, квалитетни изведувачи кои што ќе придонесат и оваа година Макфест да блесне со сиот свој сјај. Тука сме денеска и да го направиме ждребот, односно редоследот во првата историја полуфинална вечер. Исто да кажам дека имаме промена во системот на гласање, значи нема да имаме телевоти, имаме 3 столба, едно медиумско жири, едно здручно жири и сала. Сега како ќе бидат распределени, тоа ќе го оставиме, ќе го соопштиме можеби на самиот фестивал, пошто сметам дека е невидно. Од присутните кои се појавија на пресот, можевме да ги забележиме Антонија Гиговска, Мина Блажев, Лина Пеоска, Джина Папас Джокси, но изненади моментот што не се појавија пеачите кои ќе настапуваат на фестивалот, а требаше да извлечат ждрепка за редниот број по кој ќе настапат. Лина Пеоска настапува со своја песна на Макфест. Дали можеме да дознаеме како ќе се викали? Ќе чекаме да започне Макфест па да видиме што се случува. Песната ќе се вика Нема. Песната од Дарко Димитров и текст од Белковски. Песната е балада, прекрасна е, стварно, не сакам многу да ви откривам, ќе видите како ќе биде, затоа што и од Даго ме сакаше, и Топола Нова ми е омилена од сите. Дали тоа значи дека можеме да очекуваме и некој невиден досега од тебе, некој сценски настап? Па, имам нешто во план, меѓутоа не е сигурно. Ќе оставам на публиката да чека и да види што ќе се случи. Песната е ала Gypsy Magic, така нешто е. Сите ми кажат каде ме, каде што ќе носиш, како ќе се облечеш, не знам што. И ја сакам да биде нешто као таа некоја си серија, зашто нели јас сум од Австралија, не ја гледав таа серија шпанска некоја Александра, Сандра, нешто така. Така да тој стил е нешто. Тоа значи дека ќе биде потопло овие денови. Интензивни подготовки, вака ќе биде вака. Ладно ќе се загрее. Разбираш? Треба да се облече ова, треба да се симне она и така. Мина Блажев има можност да настапи со многу помлади ликови во ова издание на Макфест. Која е песната што ќе настапиш? Ќе се представам со песната Во други души, позади која стои Роберт Билбилов. Пресрекна сум затоа што има обновување нели на тие генерации на Макфест кои што присуствуваат, како што сме нели оваа година учествуваме јас, Лина Пеовска, Сара Гигова, Антонија, Барбара, така да ќе има и добра дружба и нели ќе пробам да се представам во најубава светла и најдобро што можам. Сакаш да мирисам на ванила. Голем хит кој што морам да кажам дека по радио станиците се врти непрестано и кај нас на топ листата, мислам долго време беше number 1. Дали тоа значи дека можеме да очекуваме нешто вакво весело и на Макфест? Па не, на Макфест нема да биде весело, ќе биде малку потужно. Ама добро, јас значи сум балада човек пред се и Ванила некако беше онака да покажам и нека своја друга страна која што ја имам. А Макфест мислам дека ќе има солзи, ќе има. Оваа година на Макфест ќе бидат застапени автори како Кире Костов, Григор Копров, Ванчо Димитров, Огнен Неделковски, Љупчо Мирковски, но и автори кои допрва треба да се покажат на фестивалот. Макфест започнува на 4 и ќе трае до 6 октомври, а Штип дефинитивно ќе живее под полна парија овие 3 дена.